тестовете што ги правевме пред некој ден. Што? Сериозно, Ф добив. Гледајте. Ха, ама имам идеја. Та-та-та-тан! Тоа е многу лесно, да знаете. Но сега прашањето е како ова ќе го поправам. Те. Така се поправа оценката. Но видете, сега јас треба да се помачам и со овие. Што велите да не го поправам? Може би вак. Ќе кажа, мамо, мамо, тато, тато, ја ги земавме тестовите. Наставничката тука ме пишала А плюс, но овие ми ги направила неточни. Ако сакаш, можеш и ти да ми ги прочиташ. Ти разбира ако нешто разбираш, ама јас не знам да читам и пус не знам да ти да си разберам. Само едно нешто знам. Во учебникот македонски само таму се чита. Во учебниците читам, меѓутоа на прашањата е убаво читам, меѓутоа јас мојот ракопис не можам да си го разберам. Мамо, те молам ти прочитај, ако е точно, значи наставничката сгрешила со оценката. А ако не е точно, јас цели два дена учев, ама ете што се случило. А, да не заборувам најважното. Камера, Стела Лазаровска. Четирање, Стела Лазаровска. Глумица, Калина Крајановска. Тоа сум јас, таа што зборува. Не заборавајте, лица немам. Супер.